Потпис на анекс со 12 точки бара Бугарија или Северна Македонија да се збогува со надежите за влез во европското семејство. Северна Македонија има шанс да получи датата за започване на преговорите, вклучително другия месец или този месец, януари, ако те най-накрая седнат и подпишат този анекс към договора, който ние предлагаме. Там има 12 точки, които са много ясни. А меѓу 12-те точки кои ги предлага Бугарија се и откажување од историските претензии, малцинствата промена во образованието. За време пак на синоќешното дежурство, министерот за надворешни работи доктор Османи на социјалната мрежа Facebook напиша дека најдобрите совети ги добива токму низ болничките ходници. Најдобрите совети за надворешната политика ги добивам од луѓе во доцните часови на дежурствата, низ ходниците на клиниката, чекајќи ги резултатите од испитувањата. Во интервју за Радио Слободна Европа, вели дека не може да ги гледаме соседите со исти очила од минатото. Е сега кога влегуваме во друг сојуз, со други држави, и во НАТО и Европската Унија, со Бугарија, со Грција, со Република Албанија, не можете со истите очила да ги да го гледате светот. Но, јас велам, не да се наметне нов наратив, да го замени тој претходниот, туку да се прекрши, да се отворат ограничувањата, рецидивите, останати наследени од историјата, кои што се создадени под еден друг плашт на државен интерес. Туку за прв пат, на погледот кон соседите, кон историјата, да се создаде во Скопје, овде, од граѓаните на Република Северна Македонија, македонци, албанци, турци и сите други. Македонскиот вице-премиер за европски прашања Никола Димитров пред неколку дена изјави дека политички чувствителни прашања потешко се решаваат во време на предизбори и кампања, алудирајќи на парламентарните избори што во Бугарија треба да се одржат во месец март. Од опозицијската ВМРО-ДПМН велат дека тие пред 3 месеци алармирале дека постои анекс на договор, прашуваат дали со ова почнува, како што велат тие распродажбата на македонскиот идентитет. Кој го видел нон-пејперот од Бугарија? Што содржи анексот од 12 точки кои владата го крие од очите на јавноста? Докаде е подготвена владата да ги прифаќа предизборните барања на Бугарија? Дали Бучковски следнава недела во Софија ќе дискутира за македонскиот јазик и македонската историја? Дали образовната реформа на Мила Царовска, со која се укинува предметот историја, е за да се исполнат бугарските барања? Од Министерството за надворешни работи информираат дека министерот Бујар Османи со неговата бугарска колешка Екатерина Захариева неделава договорил во текот на предстојните денови двете страни да разменат предлози во однос на акцискиот план. Додава дека во оваа насока очекувано е специјалниот представник Владо Бучковски во наредниот период да оствари чести патување на релација Скопје-Софија.